Според одговорот на барањето до Фондот за здравствено осигурување, во април месец 2013 година 107.000 осигуреници од регистрираните во Фондот за здравствено осигурување се соочиле со прекин на правото на здравствено осигурување заради неподнесување на изјава за остварени приходи во претходната година. На овој начин, овие граѓани всушност се соочија со плаќање на услуги во висина од 100% од цената на чинење, неможност на лекувањето, да, неможност да користат ортопедски помагала во рок од 6 месеци, како и се подложија на можноста да се поднесуваат кривични пријави за давање на лажни изјави пред Фондот за здравствено осигурување. Преку нашата иницијатива, всушност, со која што бараме измени на Законот за придонеси од задолжително социјално осигурување, се залагаме за укинување на обврската на граѓаните да поднесуваат изјава за остварени приходи во постапката пред Фондот за здравствено осигурување, што е согласно одлуката на Уставен суд од декември 2012 година, и на тој начин да овозможиме континуирано остварување на правото за сите граѓани. Кога зборуваме за овие граѓани во бројка од 107.000 осигуреници, морам да потенцирам дека тоа се лица со пониски примања кои што не се вработени. И овие лица се всушност лица кои што остваруваат пониски приходи од 96.600 денари во претходната година и лица кои што имаат обврска да поднесуваат изјава за остварени приходи согласно Законот за придонеси од задолжително социјално осигурување, а која што обврска всушност е укината со одлука на Уставен суд во претходната година. Значи, станува збор за неуставна законска обврска со која што всушност граѓаните се соочуваат со прекин на правото на здравствено осигурување. Не станува збор за проблемот околу начинот на кој што се поднесува изјавата, туку станува збор за тоа што се имплементира неуставна законска обврска. Доколку, нели, се залагаме за владење на правото во нашата држава и обезбедување на еднаков пристап на сите граѓани до правото на здравствено осигурување, тогаш треба да ги имаме во предвид одлуката на Уставен суд и на тој начин да се обезбедат законски можности за остварување на правото.